Периодот во кој што последниве месеци живееме ни покажа многу од аспектите на однесувањето кон природата, односно она што ние сакаме да го наречеме еколошко однесување. И ова состојба која што сега ни се случува може би е добар момент каде што ќе можеме сите заедно да промовираме едни нови односи, односно да промовираме една филозофија на екологизам, каде што многу повеќе ќе се осврнеме кон еколошките аспекти на живеењето, односно кон зачувањето на животната средина. Човечкото суштество, човечкото битие, всушност како егоистично битие, нанесе многу штета врз животната средина. И промената која што треба да се случи не преку пароли и преку некој вид патетика околу она што ни се случува, а самите го правиме, туку треба да се случи преку донесување на одлуки и решенија. Решенијата треба да ги понудат, да ги понуди науката, научната мисла и сите оние проекти кои што се работат, а одлуките треба да ги донесе политичкиот врв, односно оние кои што се задолжени за тоа, дали тоа се однесува на локално или на централно ниво. Без донесување на одлуки кои што конечно ќе ги запрат проблемите кои што се врзани околу загадување на животната средина, ние нема да можеме да одиме напред во ниту еден случај. И она што треба всушност да го во наредниот период, предизвикано и од состојбата во која што живееме, треба да ги промениме сите навики, затоа што всушност од аспект на екологија она што сега го нарекуваме, сакаме да го наречеме нова нормалност, ќе биде вистинската нормалност. Затоа што она што претходно го живеевме како однос кон животната средина зборувам, всушност беше ненормално. Гледајте го односот кон Охридското езеро од аспект на урбанизација. Ако тоа беше нормално што го правевме претходно, тогаш навистина не знаеме што би било она што е ново нормално. И имајќи во предвид дека човекот е ненаситно битие, значи покажувајќи преку односот кон природата, ние треба да поработиме многу повеќе кон искоренување на тие демони кои што ги има човештвото кон природата и конечно да се воспостави еден паритет, односно еден заеднички однос меѓу живиот свет и човекот. Без да се покаже оној егоизам на човекот, туку да се влезе во една нова филозофија на екоизам, каде што сите заедно ќе се грижиме за подоброто на и на човекот и на целата природа.